Реномираните познати издавачки куќи и годинава ќе им понудат богата и разновидна литература на кочанските граѓани. Библиотеката Искра по девети пат организира Саем на книгата, кој годинава ќе започне од 14, а ќе трае до 20 ноември. Задоволни сме што ќе го одржиме овој саем на книгата, бидејќи со појавата на фискализација на пазарот, еве и во припродажба на книги, се намалија спремните учесници меѓу издавачките куќи, така што успеавме да привлечеме седум издавачки куќи оваа година, кои нудат богата продукција на книги. Тоа се издавачките куќи Три, Арс Ламина, Ѓурѓа, Култура, Наша култура, потоа Матица, а на штандот на Наша култура, исто така, покрај со нивната продукција, ќе биде збогатена со продукцијата на книги и од други издавачки куќи, како Мартина, АЕА, Сакам книга и Просветно дело. Во рамките на месецот на книгата, кој се одбележува од 15 октомври до 15 ноември, Кочанската библиотека Искра спроведе повеќе активности, меѓу кои општинскиот натпревар Млади библиотекари, од кој најдобриот се натпреваруваше на републички во Велес. Понатаму промоција на книгата Билките на Баба Рада, како и литературниот караван на членовите на Копнеж низ кочанските училишта, кој сѐ уште е во тек. Отворањето на саемот е закажано за 14 ноември во 12 часот.